да се биде над се во секој поглед па и подалеку. Тоа е најновото мото на новиот модел на автомобили Range Rover Land Rover Evoque. Новото возило пристигна во земјава, а својата официјална промоција имаше во катната гаража 24 јули. Представувањето на новото возило го доближи Скопје рамо до рамо со светските метрополи. Според најавите, новиот модел ќе предизвика огромна радост и возбуда кај новите генерации, бидејќи им е посветен токму на нив. Новиот софистициран дизајн и можностите да се адаптира како градско возило, но и како теренец, се главните адути со кои може да се пофали овој автомобил. Сите ние во Автомобили Груп ги поставуваме клиентите на се и одиме подалеку во работењето, се со цел да обезбедиме што е можно подобри продажни и постпродажни услуги. Првиот Evoque беше представен во 2011 година, а љубителите на овој бренд во земјава покажаа огромна заинтересираност токму за овој модел. Новиот Land Rover Evoque е дизајниран да ја задржи својата доминација и автентичност, а истовремено да биде во чекор со новото време. Познавачите на автомобилската индустрија, како и дел од собствениците, велат дека возилото располага со надворешна префината еволуција, а внатрешноста е возбудлива револуција.